Виница е регионален лидер во примената на Законот за управување со отпад, додека Екопак Хит продолжува со исполнување на законските одредби и соработката со оваа општина за подигнување на еколошката свест. Кочанската компанија донираше девет садови за отпад за Мак Прогрес, компанија со општествена одговорност. Можам слободно да кажам дека општина Виница е лидер во Македонија во управувањето и селектирањето на отпад. Можеме слободно да кажеме исто така дека месечно се собираат некаде околу 1 тон хартија која што не завршува на депонијата и некаде околу 8 тони до сега е соберена пет амбалажа која што исто така не заврши на депонијата. Економскиот, односно паричниот бенефит од собирањето на овој вид на отпад е, го користиме за унапредување на свеста кај младата популација за селектирањето на отпад. Отпадот од пакување кој се создава од објектите со трговските објекти на Мак Прогрес, отпадот ќе се селектира и ќе оди на понатамошна реупотреба, односно рециклирање. Овој пат доделуваме девет контејнери за селекција на отпадна хартија, меѓутоа нашата соработка со општина Виница ќе продолжи. До крајот на годината ќе ги брендираме и возилата на ЈСП Солидарност и морам да истакнам дека општина Виница и да го поддржам градоначалникот дека се лидери во примена на законот за отпад од пакување и една од првите општини кои почнаа со примена на овој закон. Мак Прогрес изразува голема благодарност до Екопак за оваа донација на девет отпадни садови за отпадни материи, кои што ќе се искористат за отпадите од предметното работење на Мак Прогрес. Мак Прогрес, како општествено одговорна компанија со високо изразена свест за екологија и животна средина, станува член од големото семејство на компании кои што водат грижа за селекција и реупотреба на отпадните материи кои што се создаваат од производството и трговијата. Комуналното јавно претпријатие Солидарност пред околу една година постави пунктови за собирање на отпадна хартија пред институциите во општината, а пред половина година започна со поставување и на пунктови за собирање на пет амбалажа, најпрвин на улицата Страшо Пинџур. Исто така, освен оваа примарна селекција, ние вршиме и секундарна селекција на градската депонија во Виница, каде што се вади, се одделува отпадната пластика од останатиот отпад, се класира посебно и во големи вреќи се носи во Екопак Хит во Кочани, каде што се предава на понатамошна доработка. Средствата кои што Екопак Хит ги донира за таа намена се искористуваат секако за набавка на нови садови. Сакаме, нашата цел е да поставиме што повеќе садови за селекција на отпад, не само во градот Виница, туку и во поголемите населени места во општината. Со оваа донација Екопак Хит полека го заокружува планот за работа за 2014-та. Во 2015-та ќе се работи на реализација на програмата што беше усвоена од Советот на општина Виница.